И продолжуваме со линковско сега вклучување. Знаете дека ова време имаме почесто токму линк, а таму е нашата колешка, ќе ја вклучиме, Ирена Пепелјуговска-Цветановски, ке зборува со Андреј Медиќ-Лазаревски, инаку модератор на еден интересен настан насловен Клинци. Тоа ќе биде едно книжевно читање, но исто така и изложба. Јас како најава, но зашто поточно се работи, Ирена, еве те гледаме. Добро утро до тебе, добро утро до нашиот гост и ни дознаваме повеќе на оваа тема во продолжение од вашиот разговор и повелете. Благодарам, Слободанка, за убавата најава. Еве, ова утро ве поздравуваме од улица Македонија и ќе разговараме за нешто што ќе се случува утре вечер по седми пат. Мултимедијален настан, книжевно читање и изложба. Ова утро разговараме со модераторот на овој настан, Андреј Медиќ-Лазаревски. Андреј, добро утро. Благодарам што одвои време за нашата утринска програма. Би сакала честитки прво за овој настан, седми пат поред. Тоа значи дека има навистина голем интерес. Зашто станува збор? И зошто се вика токму Клинци? Дали можеби има некаква врска со тоа што се млади писатели, млади поети, млади уметници вклучени? Добро утро и најпрво фала за поканата и фала што постојано ги покривате настаните кои ги организираме. Да, станува збор за мултимедијален настан на кој што представуваме четворица млади автори и поети и прозни писатели, зависи нели од секое издание, и еден визуелен уметник или уметница. Ова седмо издание ни гостуваат четворицата поети Павлина Атанасова, Андреј Ангеловиќ, Нино Наумовски и Милена Неделковска. Тоа се четворица млади автори и авторки од што творат, да речеме, последниве 5 до 10 години, зависи. И младата уметница Евгенија Трековска, која ќе се представи со изложба на слики и графики, да. Сега ова е по седми пат, да кажеме само дека ќе се случува утре вечер во 20 часот во Europe House и е во организација на Europe House и на Култура Бета. Ти ќе бидеш модератор на настанот. Настанот е од отворен карактер, дали ќе може кој сака да присуствува и да ужива во она што ќе се случува вечерта? Да, тоа секако настанот е отворен, како што каже ти, го организира Сдруженијето за афирмација на младенска култура Култура Бета и Europe House, значи заедно со нивна поддршка. Се случува во Europe House од 20 часот, тоа не е некој стандарден термин, рече се секој месец на крајот од месецот. Да, настанот е отворен, тебе може секој да присуствува и ние многу се радуваме кога имаме публика кога имаме публика на настаните, и мене ми е драго што секој настан имаме голем број на публика и нова публика, значи млада публика која се интересира за културата генерално, но и една публика која континуирано си го следи настанот и доаѓа секое издание, и многу ми е мило кога добивам некои генерални впечатоци од самиот тек на овој настан во секое негово наредно издание. Мене ми е навистина многу мило, бидејќи еве и ти припаѓаш на младата генерација на поети. Допрва ќе се слуша твоето име, бидејќи си се уште студенти на книжевност на Филолошкиот факултет во Скопје. Јас присуствувам еве на настани каде што си ти и гледам со какова жар, со каква љубов ги следиш и ти настаните, ама и многу ме радува тоа што има и многу млада публика, значи дека некако културата повторно ни се враќа, поезијата, прозата на голема врата. Андре, ти беше и дел од организацијата на Скопскиот поетски фестивал, кој што заврши во саботата. Какви беа впечатоците и што имаа можност да видат љубителите на убаво пишаниот збор? Да, најпрво пред да кажам нешто накосо за Скопскиот поетски фестивал, само ова сакам да го прокоментирам, дека да, во моментов имаме едно, не би рекол враќање на културата, но еден нов бран во културата, и не само на книжевен план, туку и на музички и на ликовен план, така што има еден нов млад понес, да речем, во култура, и апсолутно автори кои имаат огромен потенцијал. Ми е многу мило што ги следам и што сум дел од тој ново движење, ајде ќе го речеме. Скопскиот поетски фестивал заврши во саботата, се случуваше 3 дена од 24 до 26 април на неколку локации во Младинскиот културен центар, во кафе Книжевницата Буква и на Филолошкиот факултет Блаже Коневски. Според
мене настанот помина и подобро од што очекував. Имавме секако домашни гости, но и гости од Србија, од Турција, од Бугарија, од Словенија. Од впечатоците вака кои ги споделија со нас како организатори на Скопскиот поетски фестивал, странците, особено нели странските гости, кажаа дека уживале, дека им било преубаво тука во Скопје и навистина и реакциите од публиката беа такви. Видов дека со задоволство публиката ги следеше настапите на сите поети кои ни гостуваа и еве веќе од следната недела се подготвуваме за следната година. Така, одма. Имаме да најавиме и нешто ново, нешто што ќе се случува во месец мај, да не одиме понатаму, бидејќи ќе имаме за најава нели како што ќе си одат нашите секојдневни емисии, што ќе најавиме следно во ваша организација? Да, следно ова не е поврзано со Скопскиот поетски фестивал, но е нешто кое веќе повеќе години го работам, уште кога бев студент на катедрата по филозофија. Тој е филозофскиот филмски фестивал кој ќе се случува од 22 до 28 мај во кинотеката на Македонија. Програмата се уште не е објавена, но ќе биде наскоро, така што можат да наследат на нашите социјални мрежи и да проследуваат што следно ќе се случува. Јас кажав дека си млад поет, студент си на катедрата за книжевност на Филолошкиот факултет. Имаш досега неколку книги објавено. Повеќе е поезија, така? Само поезија. Ме интересира како млад поет. Зашто најмногу пишуваш? Која ти е инспирацијата и која е пораката што ја праќаш на публиката? Да, ова се тешки прашања. Може би повеќе прашања во едно? Да, имам две книги, две поетски збирки досега. Инспирацијата, што знам, е се околу авторот што може да се... Овие конкретни две збирки кои ми се објавени досега се некоја поврзаност помеѓу книжевноста и филозофијата, значи двете полиња кои ми се од најголема окупација. Но играм со таа врска на филозофските теми во книжевното. Моментално работам на нова книга, не знам уште кога би излегла, да. Значи уште е во тек на работа, некоја финална фаза. Па се надевам следната година дека тоа веќе ќе може и да го... За која публика е наменета твојата поезија? Дали само на младата публика и се обраќаш и што и порачуваш на публиката? Да, не се обраќам само на младата публика. Мислам дека публиката не можеме да ја делиме нели по возраст. Мислам дека секоја книга може да биде за секаков тип на публика. Но може би пораката која сакам да ја пренесам е што е можно повеќе да се чита, да се следи култура и да се твори работи во култура. Уште еднаш да го најавиме настанот кој што ќе се случува утре вечер, еве тебе ќе ти оставам, и да ги повикаме сите, не само клинци, млади, бидејќи така се вика настанот клинци, туку секој кој што сака да слушне нешто убаво, нешто корисно, да дојде и да ужива во оној настан кој што ќе трае, претпоставам, час и половина. Да, ги поканувам и јас лично сите заинтересирани утре вечер во Europe House во Скопје на клинци мултимедијален настан каде што представуваме млади автори во организација на култура бити Europe House. Благодарам, Андреј, многу за одвоеното време. Ке те ослободиме, бидејќи те чекаат предавањата на факултетот. Ке имаме повторно многу можности и прилика да се дружиме, да најавуваме настани и ти посакувам многу успех во понатамошната работа. Ние како телевизија, како медиум, со задоволство ќе ја следиме вашата работа. Почитувани, еве ние се одјавуваме од овде од центарот на Скопје, од улица Македонија. Видовте малку додека разговаравме со Андреј Џагор, помина и дечиња, поминуваат и луѓе. Времето прекрасно овде во Скопје денеска сончево, не мора да си понесувате чадорче. Со вас Слободанка од овде се одјавуваме. Ако имаш можеби дополнително прашање од студио, слушам. Ако не, се гледаме во телевизија за брзо. Па се си кажавте и убав разговор. Благодарам. Секако поздрав и од мене до гостинот уште еднаш. Секој добро посакувам. И како што кажа, да, гледаме убаво сонце, развиженост на улица Македонија. Па некој со кафенце сега може и да си ужива, тоа си ти. Барем за тебе знам. И можеш да си го искористиш ова прекрасно време.